Štovani gledači, počitujemo lovci. Денес се наоѓаме во ловното друштво Беласица од Струмица, така? Да, Беласица. Покрај мене е председателот на ово друштво. Ке сакате ли се представите? Да, јас сум Дејан Ристов, председател на ловно друштво Беласица од Струмица. Што ќе ловиме денес? Денес ќе ловиме дива свиња, зајак, женска сарна, волк и лисица. На кој терен ловиме? Значи, ловиме во подрачјето на Цареве кули, ловиште. Поточно Варварица. Така, гледам овде има околу 60 на ловци, може и повеќе. Што кажуваат вашите бројки? Значи, моите бројки кажуваат околу 80 ловци има. 80 ловци? Да. Но веќе е распоредено со кучиња гоничи на терен? Значи, сега како што даде задача на секој одговорен на секоја своја група, значи секоја група имаме 4 групи што ќе имаат со кучиња гоничи што ќе се организираат. Значи, и секој има водич на групата и му е дадено задатак у кое е време после секоја група да се слушат и да ги пуштат своите кучиња да го пробаруваат терено за лов. Секој водич отприлика по колку членови ловци има? Значи, тука имаме од најмалку група на ловци што ми се тука имат најмалку 10 па до 15, а најголема група ми е групата од Муртин од 25 ловџи. Така. Има ли индици дека има некаде свиња на овој терен одека? Да, да, знаеме тука, знаеме го доста убаво терно, знаеме оти има свиња и това су по голем број так. И затоа така распоредив, значи на 4 групи со кучиња да влеват, да баруват. Веќе ги знаеме местата од прилика точно кај има свиња и затоа на тие места ќе се пуштат кучиња гоничи. Добро, останува да видиме во текот на денот што ќе направиме, нели? Да, па се гледаме. На крајот. Ке има ли ловечки ручек, нешто ли? Да, ке има исто така ловечки ручек кој започнува од 1 часот на воените бараки на Брана Вадоча и така од тука завршуваме со ловот. До 11 час после се профарлуваме сите на ловниот ручек, организиран од ловечкото друштво Беласица Струмица. Ние сме тука, ќе следиме акцијата, да. Па се гледаме нали, на ловечкиот ручек. Со добар поглед и мирна рака. Благодарам, со добар поглед и мирна рака. Самако го покава екипот од Муртин. Тук себе га покаваме. Добро, това место го затварваме. До на коцто, до мрежа, там има валти и ги затворите. Значи, разберна, ти идеш с мен нагоре. Ако не, ти пуштаме тие там от коцто. Не, не. Има доволно мишки. Слушай, чого да яс? Сега не мога да тоа разкажа. Тема Димитър ке има такъв приход. Они повеки ке ядва маска по страна. Тук ти ке спеше не сте? Да, те оранче така. Вкусно. От тук поленка е тук. Тук провоканско. Да. Да, да, така ке ти бега. Тук тако валта ке ти влезе. А отгоре е по-тежко. Тук е по-близко. По-далеко. А, тук се Боби се оправя. Боби, ќе го покачиш от тук къде за? Да, оправям, да. На тук, може да оставиш бъде и на тази валта тук натре и доле. Майсторе, дека майсторе? Да. Що изморил си го сложиш до 12 сега? Тук слегне валта, най-заслужена е за цела акция. Ще стегнал. Малко да бе тако. Хайде, ово да го направим. Амилео! Игор е на првата нивичка. Ки слегна горе кај това дрво ки стоа доле. Тик си на тумбарката, гледаш преслабо таа зелената шмрека. Значи тука према доле, де? А Димитър ке е още по-голема на таа нивичка. Игор е на таа нивичка. На тај волтек. Да, на тај волтек. А јас преко од таа страна. Ти си преко, ке спрекшам добро. Отгоре ке слегнат тие. Ама оттам не треба. Оттам ќе остават од кривината и ке слегнаме на доле. Шучи по водат до... Ама догоре, до пато е. До пато на доле ке слегнат. Димитър, па јас... Да. Оттам ке оставам джип. А мој джип, кој ке окара? Ке има? Ти окараш, ти говори. Не, ке има у валта, нема да... Дека има завршен тук на тукото, ма. Значи нема да се пука. Оде, ман. Айде. Айде. Игор.
Što ideš, Igor, ti? Vaše biće pogarski što mi bavio. Znači ti ti slegnaš... Ja sam sam su džip. Aj, na golemota, na Ilijeva nivo. На Ilijeva нива и тук ќе застанаш, тук. Ти у надоле, у там и пуштиш ти кучината. Ова е Ilijeva нива. Дека флеваваме лани. Ова е горе тази. Крајот е она. Не, не, не. От големата ритка и доле на пресно лани и 500 деки пуштат ти кучината на исто место, ама нема да слегнеш. Под тебе ќе е Милјо, Иван от Едренико, ќе се редат надоле. Ти немаш да флеваш да екиш надоле. И ако не, чи ни догнават? О, има човеци друзи, ти не си най-стар човек. Игор! Ай! Татко, кой ги одат за кучините? Татко, те са с мене. Ама шофъра ден, да кара джипа, аз кивам с Димитър. А я с Димитър, ай ке возе, а ляло влезе возе джипа. Догоре до ние, да аз можем. Епа до тама и там го ставам. Игор, дека! Уйдете с Димитър, вие! Ай! Ай! Ай, че им така язно, докривим, говоряки го. Ама иди, ние там че... Ти по столите, той? По столите. По столите, двојца ловочувара и двојца помошници за ловочуварската служба ми се состои ловно друштво Белајца. Така. Е, доста луѓе активисти имам што помагаат во ловочуварската служба. Така. Значи, излеват многу пресрет на ловното друштво за да има повеќе контрола и да го намалиме криволовот. А има ли случаи на криволов оваа година да имате фатено некои криволовци? Има случаи. Како се справувате со нив? Со нив се справуваме, има мерки, некои ги до надлежните органи на МВР се поднесени, значи со работката со МВР како вие во тој значи со МВР со противпожарната единица ова година имаме многу пожари. Со општина Струмица не издеваа, значи терено го заштитиме. Не се не закануваше опасност од голем пожар, така конче, значи можем да кажем ја благодарност до градоначалникот што не издезе со две машини и пушти ем две села да спасиме, ем да го заштитиме нашето ловно друштво подрачето кое беше загрозено. Има фатено на вашиот терен доста пожари или? Малку беше зафатено, но тоа беше покрај самата граница, ама со добра интервенција, добра организација, значи дојава првно од ловно друштво против пожарна и со другите општини со работки и со ловните друштва го спречивме да не се прошири. А кажете ми, има од болеста свинска чума нешто тука кај вас фатено? Кај нас, значи од кај е појавена болеста свинска чума кај нас, значи лани имаме околу 70 мостри, ни една мостра не ни излезе позитивно. Значи немамо во нашето подраче ни појавено од мострите што се земани, ни така на терен. Значи преку агенција за храна и ветеринарство не даде налог за преварување на терен. Секоја недела по две групи се врши акција преварување на теренот. Значи немаме никаде најдено
огината или болна дива свина. И сум благодарен што не се появила болест така и нас. Да. Сега се овие позиции, од каде треба се чека дивачка, да, така? Значи сега почнуваме, значи од тука не се наредени ловци, така додека да стигнеме на нашите, јас сум последен за да ги изконтролирам дали е секој на своето место. И така, после ќе дадам знак за да почне да се лови. Така. Имате ли бројка колку чекачи ќе бидат поставени на линијата за чекање? Околу 65, значи чекачи, мислам оти треба да има бројка са гора доле точно не можем, значи ловникот точно знае со бројка, така, мислам да, колку 65 ќе има. Плюс ќе имаме тарачи со кучи на ловци. Да. И така. Колку членови бројаја и вашето друштво? Нашето околу 250 до 300. Така, а? Членови. Ете и тука има ловец. Да, сега ќе за страна. Старо доле. Да, да, сега може да видите. Не, това е вчерашно, значи проверено вчера. Риено вчера. Ще е? Да. Сега може да застанам да му кажем оти. Че е дотрено? Драги, на големо разстояние тук ти ви избегат, драги! Ей! На големо разстояние се тук ти ви избегат! Ей, има човек на доли! Ама от тебе до Азманово, голема разлика! Той до тук на доли, в валта има човек! Ама защо пушти в валта, човек? Не, бе, тук! Тук няма други човек! Значи горе карабина застанава, значи трябва да такво? Не, оле, тук в валта, няма никакво разстояние! На радейца по пато, тай просто ред! Не може да пука карабино! Значи кажи им на станицата, нека се повлече от попатища, да не са бутат овалата, балдовчана ки влеват отдоле, такво. Значи какъжак пато да държат са, на секој посебно... Много, това сме сите на пато, он е тук по-малата. Ама не са е густо и немаш толку прегледно, значи. Да, да, това е парма от листа, това е зелени гълби, што не па јао или си. Се мива. Значи аз имам тука покрай, по-доле покрай. Значи тука и отгоре знае, значи... Каде се тераси? От оздолу, но? Значи... Десно доле? Десно, да. От доле се тера. Тук до сгора се тера. Правец па от... ги пуштаме доле, значи не може да излеват парнаре доста, да слегнат прем асфалта, ама доста преко ова ритка, шо е пред нас, доста лежат свини там. Фантастно. Да. Како е застъпен зајакот? Има го зајакот. Имате по возрастни група на ловци вака? Имам го. Членови, да. Колко ви е најстариот ловец? Стариот е тука, баш е присутен. Мислам оти 73-4 години. И шо е активен, доста активен е в групата. И баш... Денеска сакаме една награда да му давам за ажирността и за ловене. Да, да, служи човек. Да. Богато ловиште. До тука и няма? Не, само да им покажем. Да. Еден тука! Павле! Застани тука! На тая нива застани ти! А Брко, тих си по-доле! Ай. Двојци са кај, еден е от карабини, еден е кај по-горе с условичка. Таки што снимателите, снимател човек се. Добро. Я гледам га, тук съм веке до нивата. Добро, добро. Ай, ай, ай. Там по пътеката, ходи ден и уйде нагоре да ги ми партажи.
Мене рече горе от. И вака да гледаш, и вака. Значи ти и Марио ще дойдат с теб, както. Я там отидам, председателя там. Да, да, тук и влезаш, ще да снимаш. Да вземам оружие. На свалка ти стоят и всички тука, там много има. И народ да не са правни. Ай, Ива, са да пушите. Да пушите. Дал я джипа да го оставам тук. Чива не? Дома. Дома. Ти тука да затвориш, тук ти бега. Много народ. Ама не знам защо и снема са. Нека не има. Ай, аз ще бъдам назад, не ли? Назад, а. Няма така ги на жизни. Тук и чип. Да. Йо, дай да тук. Чек, чек. Мира. Учи ми ли? Пак и имаме там право по постера. Това е лото? Няма книжка за това? Да. Да. Айде. Да ти пушиш, да бъде оправно руския и балканацът. Ти и два първи, така ли? Айде, тай ти го пушиш. Айде. Тай първо. Тай право. Сървенил, кой е руски? Машкио. И балканец. Да. Тук ли балканец? У мен големи. Готово. О, да ме доведе. Айде. Тук, бе. Абе, ела. Тук. До дръпки си. Да. Ти праташ, и така ги праташ. Ели да ги пушиш с кочиян. Да. От тук удар, и така можеш да се воза до удара в растивице. Ти оди по патоки и ти кажеш аз дека да застанеш. Ти застани къй дръпчеш, ти ги праташ. Разгледай се от терно, лево и десно. Значи тук нямаш, най-близко те е ивица до тебе. Да. Друг нямаш човек нямаш. Нямаш 8 месец, стой си цяло време тук. Ако мина, лово, нека мина. Нека мина, нямаш да тръчиш. Лево бил безбедност. Тук няма никой. Тук долу няма. Добро. Добро, драганче. Толе ти се върнеш по-натам. Добро. Възейте бишки им. Ганчо. Да. Как се дигне? Не, не, там, там. Пусти. Брат, знаеш какво ударно? Добро. Су карабин си? Не, петометик. Как ги чекаш ти? Тук пред нас. Одно? Да. А тук близко е? Да. Не ховам там. Да. Добро. А кой кучина са пущени? Ти на нивата ли си? Мина ли ги лива нива? Добро. Хайде, пушти, пушти. Малко странно тук, като нас не затоля. Това ще да затоля в работа. Thank you.
trebuie să spun de cum să-i spun. Ne la văzut să spun să-i spun, e gradul. Haide, hai, tuc, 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 agăciu, tuc, tuc, haide, hai, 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 haide. Що видно? А? А, бро. Чекай. Алло. Браво. О, има борсяг у тебя. Има. Две. Да. Има да. Во матери. Добра. Хайде, борс снимам, сега пък се чуем. Хай. Право, майстер, чекай да има. А? Добра материца, женска. Ой, Загар го тераше? Загород овај и овај тука. Двата, а? Двата загора еден од истрани. Ага. Браво мајстор, ајде, сустреќа, нека се множат. Нека се множат. Нека. Чекај, дај да излечиме малку нагоре, а? Ајде малку да го... Ајде, фати тука, ајде. Чекај. Опа. Е, тешко е. Чекај да видиме тука. Пушти го. Ете го, добре. Добре. Има 100 кила? И са... 80. А? 80, 100, 28 ја. Ове 100 кила, како 80. Епа, добре. Материцата, има.
Ја вие доле слушам на матролите дека уште една поголема имаат ловена. Има и поголема една оцрелана. Да, на крај со председателот ќе поразговараме, он ќе сигурно има информации колку се оцрелани. Мојата екипа, браво. Ето го и председателот. Браво. Нека ти е честито, нека те се множат. Нека се врати ги на тебе. Браво. Добра маторица. Според вас колку кило има? 80-90 кило. 90, ја. Ја викам 100 кило, а вика да не бидеме толку амбициозни. Да не бидам много да натфрнаме. Така, да. Реално да биде, реално. Реално така треба. Тишински сте малко по-мали. Да. Како се викате вие? Стојан Беличев. Стојан Беличев. Каде сте вие? Јас сум од Мортино, ловам со Ричката група. Така. Капиталец имате уловено до сега? Имаме. Имам, колко е најголемо? Имаме доста свиња устрелувано през сезоната. Така. Имаме доста отстрел. У твоја ловечка кариера колко години си ловец? Ловец сум 20 години, 21-та година, 2004-та. И најголем примерок на Див Вепер до сега прилика ќе лажа? Па имам тепано вепрове повеќе. Така. Имам и женки, и прастина, што викам, имам доста ловца, немам некој... Имам, да кажем, 100-120 кила вепрове. Што ти е најголема желба да ловиш ете од птици, свиња, зајаци? Исклучиво на дива свиња, нема, ние... Дива свиња, така? Стрикно дива свиња. Така. Добро. Ви посакувам многу успех. Оваа сезона само што започна, нели? Па се гледаме во некоја наредна прилика. Со добар поглед и мирна рака. Благодараме и да се стретнеме па за убави работи. Ви благодарам. А чова фана друга дира, пазете мало колеса и ваде. Де го дјава са, де фана колеса? Ке поразговараме со еден од ловците кој денес учествуваше на ловот на дива свиња. Добар ден. Добар ден. Ке сакате ли се представите? Да, јас сум Георги Илиев од Валандово, од ловното друштво Орел Валандово. Денес на покана од председателот на ЛДБ Ласица учествуваме и ние во овој заеднички лов, кој беше добро организиран, добро изведен и на крајот мора да има резултат. Така, има вашите сознанија колку се отстрелани за сега свиња? Па јас мислам три сигурно, а можно е да е и четврта падната. Така, пошто слушнав на станите, што разговара дека една ранета била, па не знам, има потера по неа. Да, да, па затоа и кучиња да сега лаат, може би се на таа трага. И ќе почекаме уште малку да видиме дали ќе излезе таа ранетата. Ако е ранета, е штета да ја оставиме да, така е, да. Тук во шумата да умре. Крвоследни куче некој има со во вашето друштво? Има едно. Да. Има едно, тоа е обврска сите друштва да имат крвоследник. Има и тука едно куче такво, па ќе го пратат по дира тама, видиш и другите кучиња одат. Така. Yeah. Вашите впечатоци од денешниот лов? Па реков дека кога е нешто добро организирано, масовен лов беше, имаше многу ловци, се внимаваше на безбедноста да бидат сите сигурни, да не се случи нешто непредвидено. И резултат мора да има кој е добро организирано. Така, гледам сите беа облечени во портокалови облеки, така да бидат препознатливи, нели, во оваа густа вегетација. Да, тоа е законска врска и не смее никој да се движи веќе необележан, затоа што портокаловата боја се гледа од многу далеку, а дивите свиња не гледат во боја. Не гледат во боја. Добро, ве слушам дека тера загород. Може застанете на вашата позиција, па ќе се слушнеме повторно. Да, ви благодарам. Благодарам и на вас. Очи кажа. Дори на ми си капчик, дай. Асистенция. Гледа да викам, я кой гитара. О, Стоян, дек се бе. Нека боям, боям. И да ване. Не, чекаш една прасина. Денешниот лов на дива свиња заврши. Се уловија 4 диви свиња, а еден од стрелците на една од најголемите диви свиња или вепар е тука покрај мене. Ке сакате да се представите? Да, јас сум Бојан Илиев од Муртино. Сум член на ловно друштво Беласица Струмица веќе 12 години.
12 години, млад, можем да кажем, ловец. Имате уловено нешто во вашата ловечка кариера? Имам доста уловено, ама ово ми е еден од по-големите капиталци. Да. Денеска ти се посреќи денот? Да. Денеска ми е среќен ден. Так. На кој дел го уловивте овој вепер? Па овој дел там што ловивме го викат Светилија, манастирчето Светилија. Угоре малко една валта. Сам беше? Сам беше, да. Го кара две кучиња. Дој на мене. Вашата група колку ловци броеше? Нашата група број 20 ловци. Така. И имат име Волците од Муртино. Волците од Муртино? Да. Така. Волците од Муртино. А имате уловено волци? Имаме, да, поодамна. Ове години не сме ловели. Така, обично на кој? Сме на дива свиња. На дива свиња. Да. Тоа сакав да ве прашам што преферирате да ловите во? Што ти е највише мера кај? Само дива свиња. Дива свиња, ништо друго. Да. На птици не? Не сме излавале, не. Добро. Ти посакувам многу успех во понатамошните ловни денови, нели? И со добар поглед. Да. И мирна рака да не забориш. Обовезно. Благодарам. Ловниот ден на дива свиња заврши. Да, па тука заврши. Покрај мене е председателот, да видиме кои се неговите импресии од денешниот ден. Денеска сум многу задоволен, посебно од ловците, ги испочитува сите наредби како председател на ловно друштво, значи мерки предпазливи, го поминавме најможен ред и сакам да им се заблагодарам за добрата организација на сите ловци што учествуваат во групниот лов. Така, една пофалба и од нас за организацијата, може да кажам дека беше беспрекорна. А резултатот се гледа. Колку уловивте денеска? Значи денеска уловивме 4 диви свини, еден голем вепар, едно мало праси и две маторици. Две маторици, така. Да. Како се задоволни ловците од комуникацијата со нив од денешниот ден? Ловците се задоволни, сега ќе продолжат на ловниот ручек, значи со весело, со музика, така. И како се личи на овој празник, да ја продолжиме традицијата на нашето ловно друштво, што со години и години на овој ден се одржува ловен ручек со музика. Значи, музика, тоа значи ќе има и певалки, што ви кажат? Да, да, певалки ќе има. Значи, оваа традиција долги години се негува во нашето ловно друштво. Почитувани гледачи, добар ден. Денес се наоѓаме во близината на Струмица, на стрелиштето Мегдан. Покрај мене тука е менаджерот на ово стрелиште, па да го запрашаме во врска со стрелиштето да каже неколку збора. Добар ден. Добар ден. Ке сакате ли да кажете нешто во врска со ово ново стрелиште? Да, мора да кажам дека стрелиштето Мегдан е отворено една година од неговото постоење и воедно представува покрај тоа што представува спортско-рекреативен центар, исто така представува и обучен центар за балистика, односно за лица кои што сака да поседуваат и да имаат оружје. Воедно мора да има, еден од условите е и да имаат обука, односно полагање на испит за правилно ракување на оружје. Дали на ова стрелиште се врши обука? Да, секако се врши од минатата година, како што напоменав, се врши обука на Б, С и Д категорија, што значи дека овде лицата може да полагаат за стручно кажано долгоогнено оружје со жлебена цевка, долгоогнено оружје со нежлебена цевка и кусоогнено оружје со жлебена цевка.
Нешто повеќе да ни кажете во врска со ова стрелиште, дали се одржуваат некои надпревари? Каков е начинот еве да секој ловец, нели, кој сака да дојде да го испроба своето оружје, има ли помош од ваша страна? Така, нашето стрелиште има сертифицирани инструктори, лица кои што воедно вршат и така наречено упакување на оружје, односно монтирање на оптики и слично. Така да секој ловџија кој што има свое оружје, сака да му биде штелувано, односно монтирана неговата оптика, може да дојде овде. И да рачуна на вашата помош, така? Така е, така е, да. Може со наша помош, може доколку секако и тој има искуство во тој дел, може сам да си, да си проба на мета, да си проба со одветна муниција која што му лежи на неговото оружје и на тој начин пред се да биде и многу попрецизен во одстрелот. Така, во предходното прашање, исто кажав, нели, дали се одржуваат нешто на превари, ќе ни кажат ли за тоа? Да, мора да кажам, нели, дека пред све сме една година отворени, така да почнуваме со календари на превари, во кои што ќе бидат одржани пред се во пиштол, во малокалибарска пушка. Исто така не кажав дека нашето стрелиште се простира до, има опција до 300 метра да се пука, така да ќе бидат одржувани секако во иднина над превари од различни дисциплини. Исто така, се уште сме во изработка и на професионален терен за глинени голуби, односно траписки дисциплина, кој што е во текот на изработка, па секако во иднина ќе имаме и надпревари од таков тип. Посакувам многу успех, па се гледаме по некоја наредна прилика. Ви благодарам и на вас. Ќе поразговарам и со собственикот на стрелачкиот полигон Мегдан, господинот Киров. Добар ден. Добар ден. Како сте, господине? Супер. Еве малку до Струмица, па да ве видиме малку и да ве посетиме. Бевме на теренот за лов на дива свиња, па од озгор имам убав призор да видиме и оваа слика. Па ете, изразивне желба да ве видиме и да се познаеме. Благодарам многу на посетата. И тука сте како во своја куќа. Ви благодарам. Само на кратки црти да ни кажете нешто во врска со теренот, најбитни работи. Што се случува на овој терен, какви надпревари? Во главно, мојот син, менеджерот ми е син, ви кажа во кратки црти све, јас можам само да го надополнам со тоа што стрелиштето Мегдан, тоа е еден комплекс, не е само стрелиште на пиштол, на карабин, на ловна пушка, меѓутоа имаме и тука, сега спремаме горе, тоа се на две нивоа е тоа стрелиште, горно стрелиште и долно, така ги ние викаме. На горниот дел правиме професионален трап и скит. Први во Македонија сме со скитот, го правиме професионално, по сите стандарди, да има надпревари, што се вели и на Балканско првенство. Меѓународни надпревари. Да, така ги запазуваме стандардите. Тука, за во иднина исто спремаме за ИПСЦ и ДПА. Три стејджа имаме. Исто, новина за во Македонија, кај нас е тука, што од цела Македонија само кај нас моментално се пука long range. Long range, тоа е пукање долго, долгометражно пукање, значи над 300 метри. Нашиот полигон тука е до 300 метри, а иначе ни дава могучност да пукаме 400, 600 и 1000 метри горе. Браво, тоа е нешто ново. Тоа е нешто ново, со тоа може да се пофалиме. Тоа е во главни црти што може да ви кажам за стрелиштето. Инаку, ви каже и синот, ние сме обучен центар. Значи, држиме обука за добивање на оружје, за идните ловџи, идните спорташи, идните стрелци и така. Добро. Ви благодарам за кратката информација, па се надевам во наредниот период кога ќе имате надпревари, нели ќе бидеме присутни тука да ги пронесеме она што треба да го видат македонските ловци или стрелци. Секогаш добро дојдени, ве ја пратиме вашата емисија и вие сте ловец и секогаш добро дојдени. И на сите надпревари ќе ни бидете драги гости. Ви благодарам и на вас. Благодарам и на вас. Го повикувам поранешниот председател Маријан Даскаловски, кој неизморно 20 години го водеше ово ловно друштво. Сакам едно мало внимание и сакам да ја продолжам неговата традиција и успешност. Ваква традиција нема никаде во Македонија како што организира ловното друштво Белајство Струмица.
на целиот македонски народ му го честитам денешниот голем празник и на сете ловци им го честитам почетокот на ловната сезона. Да имаме срекна и берекетна сезона. Сега го повикувам Младен Коларич да дојде да прима една благодарност од ловно друштво Белајца за добра соработка меѓу Министерството за шумарство, водостопанство и ловство. Благодарам во името на Министерството, се надевам на добра соработка и добар лов. Го повикувам Митко Николов, исто така да му врачам и на него една благодарност. Традиција и да низите успеси. Победете ви и здраве година па победете. Благодарам. Поздрав се на мене се душе. Поздрав. Го повикувам Игор Микев да му да вратиме на благодарност и на него од министерство. Повикувам Горан Собашевски од емисијата Жива цел за овој денешен организиран настан Шурнига покрај со емисијата, да му дадеме и на него една благодарност. Сега го повикувам Владко Лековски, председателот на Ловечката федерација на Република Македонија. Почитуван домаќине, Дени Ристов, председател на Ловечкото друштво Беласица од Струмица, почитуван поранешен председател Маријан Даскаловски, уважени колеги и пријатели ловци, уважени ценети представници на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, наши верни соработници, добар ден на сите. Од името на Ловечката федерација на Македонија ви благодарам што ме поканивте да бидам денеска со вас на овој значаен ден на отварање на ловната сезона 2024-2025 година. Од името на Ловечката федерација ви го честитам големиот национален празник во стание на македонскиот народ во борбата против фашистичкиот окупатор. Ви посакувам успешна ловна сезона во која ќе имате многу пријатни и убави моменти и доживувања во ловот, многу дружење и љубов и толеранција меѓу вас. Години наназад и децени, овој ден за нас ловците имаше и има емотивно значење, бидејќи со љубов го чекавме за да ја отпочнеме ловната сезона и символично со испукувањето на ловечките пушки да им отдадеме чест и почит на нашите предци кои што се бореле за денешницата и за Македонија. Од овој ден официјално за нас почнува ловната сезона. Ви посакувам да имате богат улов, но ве замолувам да оставите нешто и за година и за идните генерации. Да сте живи здрави сите, нека една многа ја лета, добар поглед и мирна рака.